Над половина милиарда евра годишно губи државата од неплатени даноци. Точни бројки колку изнесува сивата економија нема, но се претпоставува дека од 20 до 35% од бруто домашниот производ се во неформалната економија. Како да се сузбие, разговараме со даночниот експерт Павле Гацов. Господине Гацов, добре дојдовте во емисијата Финсайт. Благодарам, добро најдов. Ви благодарам. Многу заложби до сега секоја влада најавува сузбивање на сивата економија, меѓутоа конкретни бројки или чекори не видовме. Како да се сузбие? Треба работа на терен. Зборовите не се борба против сива економија, декларациите, меморандумите не вршат работа. Се разбира, ако затоа се покренуваат конкретни мерки, сето тоа ќе биде во ред. И сега, кога велиме за сивата економија, многу често се зборуваат само за два типа на сива економија. Плата во плико, некако тоа го забележувам како вака зборување дека е сива економија, и неиздавање на фискални сметки. Но неиздавањето на фискални сметки, например, е изгубење на 18% данок на додадена вредност. Но веднаш за тоа, бидејќи ако влезе во формалната економија таквиот приход, ќе се плати персонален данок на доход 10%, данок на добивка 10% и социјални придоноси 28%. Значи, државата, кога ќе ги собереме сите овие ставки на неоданоченост, губи преку 60% на секоја неиздадена фискална сметка. Тоа треба да се знае за некој кога ќе зборува лефтерно, неиздавањето го санкционираме, да знае дека за тоа се лавина на неплатени јавни давачки. Понатаму, така прибраните пари одат како плата во плико, мито за политичарите, корупција за јавните набавки и така натаму. Генерално, рана е големиот износ на готовина во македонскиот економски систем. Треба да се отвори фронт, меѓу другото, борба против готовината. Фактички дестимулација на користењето на готовината, демонетизација и многу други зборови може да се користат, но се тоа значи дека треба преку механизми и алатки да се стимулира, јас би рекол, бинарното плаќање, на опфат на сите овие форми на плаќање, банкарски, картични, онлайн и така натаму, за сметка на плаќањето во кеш. Сега, како да се стимулира плаќањето со картичка, кога вие објавивте на социјалните мрежи дека при плаќање со картичка ви наплатиле провизија? Така. Јас тоа го објавив и уште повеќе ми беше чудно, бидејќи ми наплатија во јавна установа. Се работеше јавна здравствена установа, не сакам да ја наведам која е, бидејќи тоа очигледно и кај другите јавни здравствени установи. Тоа е точно она што зборувам на декларативното зборување дека ќе се бориме против сивата економија, а во пракса не се претнуваат мали дупки во системот кај што треба таа борба да биде поента на дестимулацијата на плаќањето со готовина. Мене ми беше задржан 1 денар провизија на картичното плаќање, но веќе во пракса и знаеме и следиме, многу реакции имаше на мене и во приватни пораки, дека има задржување од 20 па и 50 денари кога плаќате со картички. Веднаш тоа значи дека плаќањето со готовина е поевтино. Ако е поевтино, тоа е стимулирачко. Така да испаѓа дека државата, молчејќи на таквата наплата на провизија за картичното плаќање, де факто промовира готовинско плаќање, што е керозин за сивата економија, за корупцијата и така натаму. Тоа е еден од моделите кој што може да биде коригиран веднаш. А каде е клучот? Во Народната банка, која што треба да им наложи на банките да се откажат од провизиите, или во Значи, УЈП? системска е мерка, генерално регулаторот на банките е Народната банка. Значи, Народната банка може да уреди вакви правила во некои земји од, знаете дека во сите патуваме по Западна Европа, кога ќе се обидете да платите во готовина, некогаш ќе мора да поминете со километри да дојдете до банкомат. Едноставно нема можност за плаќање, особено во северните земји е тоа така. Затоа тие се највисоко на рангот на борбата против сивата економија, односно имаат формална економија со висок процент. Но ова е системска борба. Значи, освен Народната банка, се разбира, тука треба пред се да биде креатор и водеч Министерство за финансии, управата земјни приходи и сите други органи кои што можат да придонесат за оваа борба. Мислам на инспекторатите, не знам, трудовиот инспекторат, пазарниот инспекторат и така натаму и така. Имаат ли капацитет да го прават тоа, затоа што не се намалува со години? Од овие 20 до 35% со години е ист процентот. Капацитетот, ако продолжиме со оваквиот начин на однесување, ќе слабее, особено бидејќи слабее и човечкиот капацитет.
многу од овие институции веќе снемуваат и луѓе, а особено стручни луѓе кои што заминуваат во пензија или заминуваат во странство. Знаеме кои се приликите и кои се мотивите. Затоа треба системски. Кога говорам системски, тоа значи дека треба се овозможи преку дигиталните системи да се стимулира плаќањето со картичка, односно банкарското плаќање, и обратно да се дестимулира плаќањето во готовина. Еве прва мерка за да се дестимулира плаќањето со готовина е на прагот каде се парите, готовите пари, во банките. Народна банка, нели соодветно преку своите механизми ги дистрибуира до банките, и во монетарната маса кога се споредува учеството на парите во готовите пари во оптек во Македонија не паѓа, иако во околните земји, особено во западноевропските, паѓа. Значи на прагот при подигање на готовината од банките треба да се воведе јавна давачка. За почетокот минимална, но тоа да ги дестимулира луѓето и да речат не подигнувам кеш, бидејќи со картичка ќе платам за истото без да платам давачка. Така да тоа е кај нас сега обратно се случува. Дури и во продавничка викаат ако сакате производот да го купите, да не ви издадам фискална сметка, ќе ве чини 18% пониско. И вие како купувач нормално ќе се согласите на тоа. Како да се стимулира користењето на картичка? Ако исчезне готовината, зборот ише да е преселен, ако ја намалиме готовината, вие ќе немате опција да платите во готово. Или второ, ако ви речат да платите во готово, а при тоа при иницијалното подигање од банката ви сте платиле јавна давачка. Не зборувам за проценти. Ние им правев некои анализи, сугерираме, но тоа не е предмет сега на интерес. Сте платиле, значи веќе ќе бидете дестимулирани да ги имате парите во джеп. Вие кога отидете во продавница ќе кажете извинете, но јас не носам пари. Немам. Можам да ви платам со картичка. За јас да направам промет, многу ми е подобро да направам било каков промет кај што ќе ги платам сите јавни давачки, отколку вие да заминете кај соседот и да платите со картичка ако тој дозволи нели тоа да го направите. Така да државата е таа што треба овие механизми да ги обезбеди. Скапо ќе ако плаќате во готовина, поевтино ќе ако плаќате жирално. Полека тоа ќе направи механизам на намалување на учеството на готовината во монетарната маса, односно во агрегатите што ги следи Народната банка. Споменавте дека вие сте направили анализа за плаќање на одредена провизија кога се користи во кеш. Може да ни кажете колку би изнесувало тоа? Значи за оваа работа ние правевме, бидејќи немаме информации базични, тоа Народната банка ја направи многу подобро, сме правеле и сугериравме стапка 0,2 до 0,5 почетно за но не го имаме како математика дневниот промет на подигање на готовина. Така да таа стапка од 0,2 и 0,5 применета на дневниот промет на подигање ќе го даде ефектот во државата. Бидејќи државата не го покрива ова, банките почнаа да го покриваат. Така да наместо да додат средствата во буџетот, одат во профитите кај банките. Така да создаден простор за некој да се позиционира на оваа позиција. Државата ја пропушта можноста да го завземе овој простор и да ја канализира, да кажам, да го канализира процесот на истиснување на готовината од оптек. Последниот податок на државната статистика, кој што се однесува за третиот квартал, покажува дека над 100.000, поточно 100.619 се вработени во неформална, односно се неформално вработени. Најголем процент од нив, 49% работат во земјоделието, 18% во градежништвото. Сега, како доаѓаме до фрапантни податоци дека секој втори земјоделец работи на црно? Како прво да се сузбие ова, да се намали? Со позитивни, со репресивни мерки. Позитивните се ако се вклучиш во период од година, 2 или 3, значи треба пресметка за таа работа, ќе бидеш ослободен од нешто. Значи ќе те мотивирам да влезеш во режимот на формалната економија. Репресивните се кај ќе те оданочам ако нели на изворот ако добиеш средства во готовина, ќе платиш поскапо за тоа. И обратно, кога користиш безготовинско плаќање, односно банкарско плаќање, ќе бидеш пак стимулиран. Значи, две механизми на водење на процесот се. Првиот е мотивиран, вториот демотивиран. Го мотивирам тоа што сакам да го постигнам, го демотивирам тоа што е негативно во општеството. Готовите пари се негативна ситуација, учеството треба постојано да се намалува. Неформална економија има и во многу дома доаѓаат мајстори, водоводжи, не знам, продавачи на сладки, на торти. Како ние граѓаните, кој ќе дојде мајстор, никој не ни дал фискална сметка, освен ако не е фирма, затоа што нас не чини поевтино да викнеме некој по препорака. Како да се намали овој дел?
И како да ги натераме тие луѓе, пошто се самостојни вршители на дејност, да се пријават и да плаќаат давачки кон државата? Значи, тука е еден закон за поздравување, од 26 е почнува да важи законот, ќе почнат сега првите исплати преку овој закон, закон за работно ангажирање на лица. Тука се офатени некои од тие дејности, конкретно за личните услуги, не знам, домаќинство, земјоделието и така натаму, особено кога имаме од сезонски карактер некои активности, но пак ќе кажам, тоа е ситуација кога вие имате и сакате пред државата да покажете дека ангажирате лица при контрола од страна на пазарниот и на трудовиот инспекторат, дека тие лица се сепак ангажирани од вас и вие им исплатувате некаков надомест. Се покажуваат најниските износи што по закон се утврдени. Остатокот се исплатува во готовина. Пак се враќаме изворно дека системот е готовината надолу. Јас сум мајсторот, доаѓам кај вас, вие ако сте демотивирани, велите извини, дај ми трансакцијска твоја сметка или граѓанска сметка, ќе ти префрлам од мојата граѓанска сметка. Така ќе остане дигитална трага. Дигитална трага не се брише. Тоа значи дека во било кој момент, за период од 5 години, колку што трае застареноста за овие давачки, управата може да провери и да санкционира некој што зел пари, а не вратил кон државата делот што му припаѓа согласно законските прописи. Многу газди се уште исплаќаат плата во плик. Значи осигурана минимална сума, остатокот во кеш им го дава во плик. Како во овој дел, дали мислите дека трудовиот и пазарниот инспекторат потврлија? Недоволно, пак се недоволно. Ниеден инспекторат не може да заврши работа колку што може системско решение да заврши. Сега, ова кога го констатираме како плата во плик и минимален данок е сериозен проблем и за фондот за пензиско. Јас забележувам тренд кај младите. Гледам колку се економски внимателни во однос на ние по старите генерации немавме некаква таква повеќе, како кажам, имавме обзир да ја заштитиме државата. Почнуваат, стартуваат со регистрација на минимална плата, значи на тоа плаќаат социјални придонеси, разликата ја оплатуваат во доброволни пензиски животни осигурувања. Зошто? Зошто велат 15 години ќе плаќаме на минимална плата, за после тоа бидејќи државата ни гарантира минимална пензија, фактички за многу малку уплатено да добие многу повеќе. Нашата држава сепак се уште социјална и тоа го прави, но се гледа дека ако се продолжи со овој тренд и изворите кои што генерираат можности за исплата на пензии, тоа се платите, ќе се намалуваат, бидејќи луѓето препознаваат лоша економска логика за формирање на пензиската основица од аспект на Меѓутоа и другиот проблем е ако ние сите се разболиме, услугите кои што ги плаќаме не ги добиваме од државното здравство, него одиме во приватното здравство и можеби јас не знам по младите генерации ги споменавте вие, можеби затоа тие се одлучуваат самостојно да се уплаќаат во животно осигурување, да ги користат бенефитите на приватното здравство. Точно така. Значи има многу работи кои не се здрави на економска основа поставени. Помина 30 година колку се самостојавме веќе и повеќе. Ние системите не ги моделиравме, не ги модернизиравме, продолжуваме со она затекнато и претходно. Македонија не може да продолжи да собира премалку во однос на тоа колку троши. Македонија троши премногу, недомакински се однесува. Затоа што правиме? Се задолжува. Дефицити немаме доволно, дајте од надвор ќе покриваме. Но на долг рок на нашите деца и внуци оставаме, нели, одложени даноци. Тие ќе мораат да плаќаат повеќе, зашто ние сме трошеле повеќе. Тоа е една работа. Во овој контекст сакам да кажам дека особено во делот за здравственото осигурување, околните земји треба да се провери. Многу често некој ќе каже социјалните придонеси се пониски во соседните земји и така натаму. Да, тоа сакам да ве прашам, дали се премногу високи кај нас давачките кон државата, па се наоѓа начин да се изигра законот и да се плати помалку? Непознавање не се. Во сите околни земји, значи има исклучоци, во сите околни земји имаат два извора на прибирање и на придонесот за ПИО и на придонесот за здравство. Освен од нето платата на вработените, се задржува и од работодавачот. Например, има стапка, не знам, 10% во Албанија, 10% да кажеме за придонес за ПИО, но и 10% на тоа работодавачот во збира 20%, сепак е повисоко од нашата. Во Србија истото го имаме, во Црна Гора истото го имаме. Значи, во Бугарија истото го имаме. Во европските земји испаѓа дека ние заради скапото здравство, порасна платите, порасна лековите, апаратите,
Не можеме со 7,5% колку што е стапката да покриваме се што ни треба како извор за финансирање на здравството. Треба да се размисли за моделирање на нови извори на финансирање за овие фондови, ПИО и здравство. Се размислувале вие што би можеле да Јас сум размислувал, но јас не креирам политики, не носам. Што и да кажаме небитно, бидејќи тој што носи политики треба да допре до него и да ги разбере суштински овие работи. Ве консултирале некој при носење на одредени одлуки што треба да се направи? Еве дупката во ПИОМ секоја година огромни средства од буџетот завршуваат таму. Не ме консултирале, не ме прашувале, сме правиле анализи, плаќале обично странци, една прекрасна анализа пред неколку години со благите од Finance имаме направено за реформа на пенскиот фонд и денеска стоиме за тоа што сме го направиле пред тие неколку години. Никој не знам, претпоставам дека не е ни погледната. Извори на финансирање, моделирање, начини, продолжување така натаму. Јас и денеска на една емисија неодамна бев со директорот на фондот за ПИО. Барав на сајтот на фондот за ПИО да има алатка за да си ја пресметаме потенцијалната пензија ако уплатуваме толку и толку. Набрзо после оваа емисија јас ќе донесам, ќе се договорам, ќе го поставиме денеска, веќе февруари крајот, нема таква алатка. Младите сака да знаат се однапред. Толку ќе плаќам, толку ќе добијам, толку ми одговара или не ми одговара. Но тоа треба сложени се пресметки за пензија, ја можам во Excel на секого, но треба тоа да е јавно познато. Тоа фали во конкретен случај. Така. Во стратегиите препорачувате да се зголеми старосна граница, како што предлагаше Фискалниот совет? Значи таму има премногу друг простор прво да се направи. Во финале како ќе старееме, нели, животниот век се продолжува и така натаму, ќе треба и тоа да се направи, нема дилема. Ако, дај Боже, ако и македонскиот животен век се продолжува, за сега мислам дека ние не сме во ситуација тоа да го правиме, бидејќи живееме прекратко за да продолжуваме работен век, бидејќи ќе нема остаток за уживање во пензијата. Нели? Но изворот генерално гледаме, но во неприбирањето од сивата економија, во невоведувањето на нов извор, сугерирав некој кој, но можни и други извори кои што денеска не се, зошто да не се прибира 20% од казните од Safe Cities да одат во фондот за пензиско. Кажувам ad hoc, не сум размислил дали треба, но има многу простори, многу извори што може да бидат зафаќени, а не се генерално од платата на вработените. Има други позиции. Стапката на фондот за пензиско исто беше помалку подигнувана. Може би тука има простор за да се направи мала корекција. Така да може да се подобруваат ситуациите финансиски на овие фондови значително. Значаен извор на приходи во буџетот е од ДДВ-то. Дали сметате дека стапката од 18%, пошто има, таа е најниска од регионот и од соседните земји, треба да се зголеми? Има пониско. Например, 17% е во Република Српска. Значи, ако се зголеми, ако не се секој зголемување на јавна давачка е пропратено со обид на евазија. Прескапани да се протнеме под летвата. Ако не се затварат со ова што го зборуваме ние со другите системски механизми и мерки, а главно е стиснување готвината, главна мерка е керозин на се. Ако тоа не се направи со тоа, џабе ќе се протнуваат под летвата, ќе работат на црно, нема да влегуваат во државата таквите приходи. Инаку сигурно, ако се успее со тоа, ние веќе го акумулираме јавниот долг и мислам дека треба да се внимава на тоа. Добро е стапката да се покачи. Треба ли да не загрижуваат задлжувањата и зголемувањето на јавниот долг? Апсолутно, апсолутно се работи за сериозен проблем кај што гледам дека полесниот пат се избира наместо да се тргне во, би рекол, во наводници, значи да не се разбереме погрешно. Ова борба против сивата економија се води со тенкови, во наводници. Значи треба робустно од сите страни, употребувам збор што често го слушаме, од сите страни до сите субјекти против сите оние што сакаат да избегнат јавни давачки. Така да во таков контекст само може да биде успешна оваа борба. Така Македонија е меѓу земјите со највисока стапка на сива економија. Колку се движат во земјите од Европската унија? Значи различно, меѓутоа ако е просекот во ситуација под 20%, еве ние да дојдеме до некаков просек на Европската унија, пошто има и таму земји како Романија и Бугарија кои што не се за пофалба, но пак се подобри од нас. Ние ако успееме да дојдеме до некој просек што е со Европската унија, секоја година ќе имаме екстра минимум 200 до 250 милиони евра, што е фантастична сума. Не знам, тоа би било идеално за подобрување на здравството, до градење на некој автопат или
Не знам што во текот Што е клучно? Еве, владата најавува воведување на електронска фактура која што ќе намали сивата економија. Мислите дека воведувањето на електронска фактура која што ќе се сега половина година ќе се тестира, па најверојатно ќе почне да се применува дури од следната 2027. Добро. Што е приоритетно, клучно за одреден процент да се намали во годините кои што следат? Употребите збор клучно. Клучна е политичката волја. Клучна. И работата на правосудниот систем. Тие две работи, се некој нема да ги препознае гад зборува филозофија, но знаете дека тоа е темел на една држава. Политичка волја знаете што значи. Јас, тој што е на врвот, од денеска заврши во Македонија без властието, од денеска ќе има закон. Тоа некој кој ќе го одлучи тоа, така и ќе биде, али треба да е политички силен, нели? Се разбира. Воведувањето на фактурата ќе затвори една алка, особено во делот кај ДДВ-то, од аспект на одбивката на влезното ДДВ, оние шеми што ги кажуваат во градежништвото, не знам каде злоупотребуваат, одбиваат, а немаат право и така натаму. Но, например, фали дигитална фискална сметка. Вие денеска имате овие поштиве што носат по достава што прават, во кеш им се плаќа. Да. Значи, зошто ние тоа со дигитална сметка веќе и на телефоните луѓето ги допираат со телефоните, нели се разменуваат парите, едноставно тоа има добар систем, повторно ќе биде се евидентирано, ќе остави дигитална трага. Така да имаме многу простор, ако зборуваме за ова, постојано ќе ни доаѓаат на ум решенија кои што ќе значат подобрување на позицијата. Сепак УЈП го има клучот и мислам дека тие треба да бидат пофлексибилни. Претпоставувам дека имаат систем, дека го следат прометот. Дали мислите дека треба да излезат инспектори на терен, да се казнува, за да почне да се намали едноставно? Тоа се елементи во системот, затоа велам ако системски постапиме во овој контекст, ќе треба и контроли, но кажав и фактура, и дигитална сметка, и испратница. Додавам нешто што не е спомнувано. Испратница, следење на стоката од увозот или од производител до конечната продажба. Ние имаме увозници, значи уште на царина ќе поминат, исчезнува стоки, да не знаеме кај се продадени, пола се продадени во готово, бидејќи некој нели се работи за стоки кои што се вредни и така натаму. Не знам, овие електронските продажби преку поштите, тоа мора да биде уредено на поинаков начин. Со електронско плаќање, значи со електронска фискална сметка и така натаму и така натаму. Управата за земјни приходи исто така има проблем со човечки капацитет. Одат во пензија луѓето. Нека значен дел од тие луѓе замина треба да се бранат од нели. Значи тоа се луѓе што работеле на процеси на системи, треба да се пополнат со квалитетни луѓе. Но не е тоа, дигитализацијата е број 1 за оваа работа. Затоа луѓето не политичките одлуки и дигиталните системи ќе ни помогнат ова да го. Затоа што контролите на УЈП се концентрираат во Скопје, Битола, Прилеп, меѓутоа не видовме некои засилени контроли во Гости Вартетово, каде што никој не издава фискална сметка, например, тие масовно не издаваат фискални сметки, масовно злоупотребуваат луѓето и така натаму. И се гледате, контролата што прави? Доаѓа експост. Значи е завршена работата, некој ставил пари во џеб, па некој по некакви информации дознал и кажал, и тие се обично, но системите дигитални не дозволуваат, значи нема експост. Во реално време не можеш ти да наплатиш, односно да платиш во готово, ќе треба да издадеш документ, во тој документ има и ДДВ, понатаму ќе ти влезе во приходот кај што ќе треба да платиш, данок на добивка, бидејќи на сметките ќе треба да исплатиш по договор на дело, не знам на Павле Гацов, ќе треба персонален данок да му платиш. Значи многу е важно банкарскиот трак на сите овие трансакции. Што мислите за проектот Мој ДДВ? Ги даде ли очекуваните резултати да ја намали сивата економија, пошто за тоа беше воведен? Транзиторен проект е одлични, мислам, за мислите и резултатите се окей, но, пак ќе кажам, почетно во емисијата кажав, 18% штедите ДДВ, од тоа нели исплатувате 10 ако е странски производ или 20 ако е македонски, но оне што продава штеди 60%. Значи, тој е мотивиран дури да му намали за тие 1,5-2% што ќе треба да му се вратат на граѓанинот за 5, за 10, зашто ќе остави и повеќе, ќе остави 60%. Така да не е доволно. Готовината е проблем. И за крај може ли како клучни препораки да ни кажете? Приоритет, што треба да биде?
Нема шега со оваа работа, или ќе загриземе до крај, или пак ќе зборуваме постојано, нема. Значи, политичката волја, координирана акција со екипи кои што работат системски на одделни таргетирани процеси, почнувајќи, не знам, од управата, од фискалните сметки, од деснувањето на готовината, од царината, од инспекторските органи поред. Значи, треба да се напатне ова на 7-8 точки. Ако се направи без да се пуштаат протекувања, ќе се дадат, ефектите ќе бидат фантастични. Јас би рекол дека може буџетот за година дена, откако ќе сите системи ќе проработат, ќе се збогати сигурно за 150 милиони евра најмалку. Може ли одеднаш тоа да се направи? Или гледате за следните 5 години? Тој е процес, не гледам за, ја гледам за една година дека тоа може да направи. Значи да не им допуштаме премногу комоција на политичарите, пошто на крајот кога ќе видат дека не успеваат во процесот се свртуваат кон корупцијата. Тој ризик е премногу опасен. Но системите ако ги ставиме, пазете си, замислете си го ова. За Павле Гацов по матичен број, ако ние во централна база може да провериме колку има приходи во текот на годината, колку платил социјални придоноси, колкава ќе му е пензиската основица, колку платил ДДВ, какви исплати имал, какви приходи од закупнини, колку имот имал во недвижност, не знам колку приватно се лекол, колку има во приватен пензиски здравствен фонд уплатен. А се може по еден единствен број, не мора да е матичен. Друг електронски, нели, ајде ќе направиме. Ако тоа го централизираме, можностите за идненадни приливи на пари од нигде никаде ќе отпаднат. Не да отпаднат, тоа може да се случува, но ќе ги гониме. И на крајот ќе ги фаќаме, кажав, бидејќи има дигитална трага. Се некој ќе рече, добро бе Гацов, ама не се даваат пари само на рака, во јавна набавка за градење нешто на тој што одлучува ќе му се направи викендичка. Но ако декларира во катастарот и по неговиот матичен број, ние гледаме дека викендичката е на супругата, на детето, на кумашинот, и тоа се случува, покупуваат во Грција нели имоти на име на политичари, а стари политичарите не се појавуваат, ќе биде оневозможен, демотивирана таа работа. Затоа е многу важно се тоа системски да се затвори во еден целосен систем. Оптимист сте за следни 5 години дека ова би се направило? Јас само заради дигиталното време станувам се поголем оптимист. Во минатото заради младоста бев оптимист, но сега верувам во технологијата. Така да ако технологијата направи нешто, тоа ќе, како да кажам, модерното време фактички ни го возмежи ова, кое што ние, нашите политичари на драга волја би го заобиколили. Господине Гацов, јас ви благодарам што бевте гостин во емисијата Инсайт. Благодарам за можноста.